хирушки памучни и платнени маски во државата има доволно, велат пазарните инспектори. Влеговме во период кога нова мерка на властите е секој да мора да носи маска или во спротивно да плати казна од 20 евра во буџетот. Цената на таквата заштитна опрема во аптеките се движи од 5 до 95 денари, во зависност од производството. Треба само волја за носење, вели првиот човек на Државниот пазарен инспекторат. Цените се различни, има доволни количини, снабдеността е доволна, треба само волја за носење и нормално да припазуваме да ги заштитуваме луѓето околу нас. Пријави во врска со зголемување на цените на маските имаме, извршени се 64 контроли на аптеките во врска со зголемување на цени, меѓутоа кога ќе одиме на контрола, само во 2-3 случаеви имаме постапено со мерки. Најбезбедно е маска да се набави директно во аптека. Сите оние кои што со неколку кликови на Facebook нарачуваат маски кои што се нудат по различни цени и од различен материјал, тоа го прават на свој ризик. Каков производ се нуди таму, инспекторите не можат да проверат. Ние контрола можеме да правиме на онлайн продажбата каде што постои правно лице, за да можеме и да постапуваме и тоа правно лице да има седиште, за да можеме да го контролираме и квалитетот на маските, и цената, и сите други работи кои што се од областта на трговијата. За жал, за продажбата преку Facebook не можеме ниту да реагираме, ниту да вршиме контрола, бидејќи таму можат да се јават и физички лица кои што нудат одредени производи, во случај може да нудат и маски, и ракавици, и други заштитни средства. Што значи, со еден збор, сите оние кои што купуваат преку Facebook купуваат на собствен ризик. Во меѓувреме, владата на својата страница објави јавен повик за интервентна набавка на заштитни маски од домашен произведувач. Трае уште 3 дена и во него пишува дека услов е да се испорачуваат најмалку 2000 маски дневно. Ако произведувачот работи со свој материјал, максималната цена може да биде до 40 денари по маска. Ако материјалот го обезбеди државата, 25 денари.